Легитимни се грижите што ги изрази колегата, ото ги буквално ги одрази фрустрациите кои што се нели во јавноста од целиот процес на пристапување и тие се легитимни, долго трае, стварно, значи не беше фер процесот, меѓутоа мислам дека не е конструктивен ставот. Однапред, ние сами да се само блокираме, за да случајно некој во иднина не ни стави вето. Па вето може да ни стават не за билатерални прашања, може за владење на право, за тоа како се хендла судството, за монополи, олигополи. Значи, тоа се... Па во самите преговори, толку има многу да се расправа, тоа е макотрпен пат. Преговорите се уште по-макотрпен пат од ова до сега што го имаме. Точно е, никој нема гаранција. Дали утре ке се разбудиме, може меторке на удри. Значи, гаранција од тој тип нема, меѓутоа затоа постојат договори меѓународни во кои што има обшти принципи и правила и кои што во вакви контексти се склучуваат врз основа на бона фиде или добра волја. И сега што правиме ние како држава? Јас се разбирам. Не се согласува оваа структура со дел, пардон, бидејќи завлен, нели тоа беше услов, беа уставните измени за коалиција. ВМРО ДПМН не се согласува, не благодарам, вика за вчера премиерот, не ни треба таква ЕУ, ја фамилиаризира и од домакинува пораката не ни треба ЕУ, е добро, во ред, принципијален став е тоа. Ајде да видиме што ни треба. Нека каже што ни треба. Кое е решението? На крајот на денот, таја обврска... Че кој рекол дека не ни треба ЕУ? Не благодарам, не ли рече, не ли даде изјава? За Европската премиерот. Унија не благодарам? Да, или за ваква ЕУ. Не измачувате, да. Не изм... Како рече, не изма... како рече се изживувате. Значи, јас го разбирам тој став. Има, тој е легитимен став. Не сакаат, но меѓутоа. Во својство на премиер, сметам дека минимум одговорност, значи минимум во најмала рака е да каже што планира понатаму. Зошто е тоа битно? Затоа што ние не добивме низ медиумите, низ јавноста, ова рефлекс во врска со предлогот плюс. Ако се успее во тоа, јас сметам дека треба да се поддржи, немам дилема. Не мислам дека некој нормален овдека ке рече не фала, не плюс. Мислите дека немало предходно такви понуди за предлогот плюс за одложено дејство? И предходно имаше? И во предходните преговори имаше? Добро, значи, што тоа, добиле како тоа информација? Тоа. Што добиле како информација нашите делегации од Брисел на последната среда? Може пред плюс или не може? Сте ги прашале? Ги прашал некој? Што им е речено? Не. Имаше вести во на таа тема во нашата јавност? Не. А знаете зошто? Затоа што ги откачиле, им рекле не може да се менја преговарачката рамка. Мишел имаше ова, дојде таа информација само од Мишел на ова на Twitter X платформата, каде што повторно вика ви остануваат обврските за уставни измени. А исто така и Борел во рамките на со ова самитот во ЈН, истото го нагласи. И сега, добро, таква е ситуацијата. Ние викаме не, како држава под овие услови, не. Овие, ајде нови услови може ли? Они викат не. Е, добро, сега што ќе правиме? Значи, мора да имаме решение што понатаму. Политиката бара решенија. Кај одговорност е кај премиерот да понуди ново решение, штом ова што е во моментов е неапликабилно во контекст на тоа што самите го имаат ветено во програмата, а тоа е дека нема да отстапуваат од евроинтеграцијскиот пат. Добро. Секако дека е потребно решение, затоа и говорев дека треба да се седне да се разговара прво внатре со политичките, би рекол, опоненти, со опозицијата парламентарна, но и со јавноста, да се консултира и стручната јавност и да се види што може да се излече. И по тоа да се излезе да се каже, ние можеме ова, ова и ова. Да се предложи и да се направи обид да едноставно покажеме дека можеме да создадеме внатрешна кохезија во однос на одредени прашања, особено оние кои што се, би рекол,
национални и суштествени за иднината на државата и на тој начин да се обидеме, на тој начин да се обидеме да оствариме одреден напредок кој што нема да значи тотална капитулација. Да, еден краток одговор, се наоѓаме во ваква ситуација како што констатираме дека се наоѓаме, според вас, според вашето мислење, каде треба повеќе да се бара виновникот, кај тврдиот став на ВМРО ДПМН, бугарски уставни измени по бугарски диктат не прифаќаме или по препрагматичноста на СДСМ во минатото? Види. Ја токму затоа реков да не гледаме тоа што било во минатото, затоа што очигледно. Да видиме од кај потекнува проблемот за да го најдеме соодветно решение. Ама од кај потекнува проблемот? Никогаш не е свет црно или бело. Никогаш не е свет црно или бело. Она што прво треба да се направи е да седнат на заедничка маса и да ова што го поставивте вие како прашање, самите да си го постават и да се обидат да го одговорат. Не треба национален консензус по ова прашање. Каде што ќе се воспостават македонски црвени линии, каде што ќе се ќе можеме унисоно да настапиме пред Европската Унија и да побараме нешто кое што нема да значи тотално погазување на македонските национални интереси. Што сме понудиле до сега е трнато на страна и дека ова е тоа што ни се нуди. Тоа се моите информации. Можда Владимир има некои други информации. Ја знам дека нема шанса, рекоа луѓе. Меѓу другото, ова што се случува сега е заради таа поделеност на македонското, на македонските политички партии. Значи, доколку не имавме цврст консензус во однос на, или црвени линии, во однос на одредени прашања, немаше да сме сега таму каде што сме. Но се уште не е касно, може да се воспостават тие црвени линии, каде што ќе се побара одредена, ви рекол, одредени знаци на добра волја, за да не биде залудно и тоа прифаќање, условно кажано, на внесување на бугарите во Уставот. Затоа што тоа се базира, и ја нарече, на добра волја, така? Дека они нема да не блокираат. Но она што до сега го видовме од бугарската страна, личи на све, освен на добра волја. Зошто, например, еве не мора да чепем преговарачката рамка. Зошто, например, бугарите не прифатат регистрација на македонските друженија во Бугарија? 17 пресуди има против нив. Мислам дека нема никој да има ништо против, доколку, сам не мислам, убедена сум, доколку се избоксува подобро решение. Моите информации се дека такво нешто не е можно. Можда ја немам доволно точни информации. А од таа позиција што можеме да направиме? Во каква ситуација сме? Во ситуација сме каде што Албанија ќе оди сама напред, така? Ние имаме голем број на албанско население овдека. Што мислите, како... Зашто некој бичмајл со нас тука, ако има боља перспектива? Што така да кажете? Не, ве прашувам, што си мислите? Не, не знам се, јас поставам прашање. Што си мислите? И јас исто. Што си мислите? Ве, што размислувате? И вие сте... Добро, ја лично мислам дека ништо посебно нема да се случи. Во ред, легитимно е тоа. Вие што мислите дека би се случувало? Па јас мислам дека ова што не чекаат со граѓаните долго време, што се толерантни према нашите идентитетски спорови, треба да го имаме во предвид дека и на нив може преку глава да им дојде. Гледате такви знаци некој обштеството? Па како не гледам, гледам. Вие го слушавте села што збореше пред некој ден? Да. Ка сами го слушнавте за вчера што кажа? Мислам, ние малку треба да сме свесни за контекстот во кој што живееме. Целосно се согласувам, од прв до последен ден сум била за, мислам, за тоа докажуваат и сите мои овие колумни што ги пишувам, дека национален консенсус по сите прашања мора да имам. Како ќе живееме и каде ќе одиме. Во моментов проблемот е што не знаеме што не чека утре. Албанија оди, ние велиме не, немаме изгледи за подобро решение. Има ли? Каде се? Ајде да ги видиме. Да, може ли малце да се значи, тема? Целата е, топката што се вика е во рацете на премиерот. Премиерот мора да ни соопшти каде одиме. Ако е тоа БРИКС, други сојузи, во реде да знаеме, и тоа е политика легитимна, ама битно е да знаеме. Битно е јавноста да знае. Добро, да се вратиме на овој првиот дел од вашиот одговор.
кажавте дека имате информација од Брисел што се случувало со нашата делегација. Сега да. Имам личен печаток дека може би знаете како ќе се однесува албанската опозиција во идниот период. Тие најавуваат некаква дестабилизација, протести или било што, и вашиот сегашен наратив што го кажувате дека албанците може би нема да бидат трпеливи, дека ние уште 20 би... години се расправаме чиј бил готов делот. Може, зашто да биде, ако некој те кучи у развод, ти можеш да имаш можност друго да правиш, што ќе седиш? Што ќе правиш? Што е нормално човечка природа? Некој ќе рече, ова е само заплашување на граѓаните. Бидејќи секој сценарио кој што го кажувате вие дека тие не можат да чекат, во превод кој ќе се расло и скроз до крај, значи граѓанска војна или редефинирање на државата. Не, не мора да значи тоа, може значи баш спротивно. Е, да се најде начин како да се заврши таа обврска по пат на ова што го вика колегата национален консенсус и да за завршиме таа обврска што ја имаме и да се почнеме со преговорите, зашто и тие самите имаат трансформативен карактер. Знае колегата, зработи со тие прашања. Самите процеси на преговарање имаат таква гравитациона снага да го покренат обштеството да ги прави побрзо реформите. Да, меѓутоа, владата вела тоа да, ама зависи по која цена. Божиновски, зошто секогаш кога ќе се бидеме пред ваква ситуација како што сме сега, каде што ќе треба македонскиот дел од граѓаните да направат според нив идентитетска отставка, сето тоа има една уцена. Мислите што правите ако не албанците нема да ве чекаат вас? Ќе тргнат напред. Не, ама сега Мацова го вулгаризира. Него вулгаризирам по поедноставувам. Го поставив како викаше. Што не беше погрешно? Што беше погрешно тоа што кажа? Дозволете ми само што вика, не вика хипотеза, хипотенуза. Хипотенуза. Ова вика како хипотенуза излезе. Нешто беше погрешно тоа што кажав? Значи не погрешно. Значи малку го вулгаризиравте. Јас сакав само да размислиме, може нема се случи, треба да ги антиципираме и можните негативни можни, тоа се можни негативни последици. Има индикации кои што ми даваат за право да антиципирам и таква опасност. Ама, чубески, не векам дека тоа нема да се случи. Тој наратив и таа дебата може би индиректно, ако не директно, и вие ја пласирате во јавност. Еве, например, на вашиот Facebook профил, споделувате текстови во кои што меѓу другото, се спремив за емисијата, прочитав се, право. Меѓу друго, вели, разликата добро. Во статусите, се мисли на македонците и албанците, практично вие ова што го говорите, сега ќе води кон некаков посебен ентитет, може би федерална или конфедерален, во крајна линија, може би. Ама кажете кого го цитирате? На текст на Цивил. Текст на Цивил, да. Кој го напишал текст? Се, не влегов толку детали, ве кажете ми. Треба да знаете. Предпоставувам Тришковски чим го споделувате, меѓутоа да, меѓутоа вие чим го споделувате, претпоставувам дека се согласувате со овие ставови. Дали ова оди во тој наратив на заплашување? Само сакам да укажам на можни на да се антиципираат можни хипотенузи, па да се нашалам, можни хипотетички ситуации од тој тип или друга хипотетичка ситуација. Ама сега тоа село што Албанија ги укажувате влегува... или не го повторувате истото? Ма нека збори села или може за се ВМР ме прашуваат. Што тоа страшно да се совпадаме некогаш? Не, тоа не вие преска се вознамиривте што ви кажав дека со СДСМ се погодивте заради тоа. Не, воопшто не сум вознамирена, не ме познавате, јас сум многу може. Темпераментна. Природата ми е така. Во контекст на албанското зачленување или преговарање. Можно е да ни стави Албанија вето? Ама вие зборувате кога Албанија веќе да е дел од Европската унија. Еве јас хипотетички ве прашувам, можно или не е можно? Апсолутно секој членка дали може да стане. Дали може да ни постави вето во врска со внатрешни прашања кои што се однесуваат на албанското население? Може? Да. Дали премиерката на Албанија имаше интересни во најмала рака изјави и барања во врска со албанското население тука? Добро. Го следевте тоа? Се следев. Да, има можно да речеме па Македонија не за. Одговор, може ли Македонија да речеме? Дали знаете што сега мислам ова е црно легитимно прашање, дали овој момент со одвојувањето е можеби психолошко, пошто македонското законодавство знаете дека е прилично согласено со Европската унија, што ако се почека
да не ме сватите погрешно, не викам дека треба или дека не треба, што ако се почека да се реши ова со Бугарите, па за две години ние да почнеме преговори со Европската унија, повторно со Албанија, па можеби пред неа да бидеме дел од ЕУ. Зошто се сега се тргнува, гледам и то кај дел од јавноста, како се претставува дека Албанија веќе дел од Европската унија, пуштале цитираме ќе ни стават вето, нема да ни стават. Може 15 години ќе па може да не влезе никад. Не е ни битно. Не разбирате зошто битно е дека битно е што е битно. Ова што го кажавте ви измеѓу редови, дека завчера беше ова декларација цијава нова шо донесел бугарскиот парламент? Да, некој ден. Шо пишува у неја, видов таа? Дека, ни една, ни две, ни три. Тоа е камен, нова декларација, света нова влада да има, нема да одстапат од тоа. И најважно, тоа е тоа мене што највише, што, највише што ме загрижува, зошто? Зошто ние сме тие кои го билатер, фактички сме ја купиле приказната на бугарската страна и ние сме тие што сега го билатеризираме прашањето и сега ние сакаме со Бугарија да преговараме, а преговорите треба да ги водиме со Унијата. Божи, значи, мене многу чудна тактика, еве да речам. Зошто се става фокус на Бугарија наместо на Унијата? Зошто? Кога преговарачката рамка не е на Бугарите, таа е од Советот, колега. Така ли е? Побилате? Току прашање, да. Зашто да. Конкретно, ајде, да, да видам по прецизно. Дали повторно се турка наративот преку и овие колумни текстови што ги споделуваат интелектуалци, дека или ќе се опаметиме и ќе прифатиме тоа сега што ни... Добре. Што ми дозволите да го вулгализирам повторно, како што видите, или ќе може да се случат некои други проблеми или да се отворат етнички прашања. Ова беше помеко малца. Со тие заплашувања ние сме од 91 година, ама нели влеговме НАТО, така да зашто сега повторно би се навраќале на тоа? Не верувам дека... Еве ли се враќа? Изјави на политички партии, а зашто влеговме во НАТО? Нели влезот во НАТО ние гарантираше безбедноста и суверенноста? Зашто повторно? Од оние кои што од оние кои што говорат дека влезот во НАТО не гарантира, се истите тие говорат нешто друго. Тоа е веќе политизација, тоа е веќе создавање на или обид за создавање на внатрешна тензија со цел да се прифатат одредени работи кои што за најголем дел од граѓаните и за новата власт се неприфатливи. И затоа велам, наместо овие процеси да се злоупотребуваат за политички поени, треба да се седне, да се направи консензус, да се постават црвени линии и да се постапува во однос на тоа. Бидејќи сега на овој начин секој може да се каже тоа што сака. Не верувам дека ние ќе имаме одредени тензии кои што ќе го надминат оној класичен политичко-клиентелистички наратив, односно обид за одредени политички партии да ќарат некаков политички поен, без разлика дали тоа е на некакви национални, етнички или други прашања, така да тоа ќе биде во рамките на тоа. Но она што е проблем е дека се додека ние немаме консензус, меѓу другото, ќе може да се злопотребува тие прашања и за ова дневно политичка, би рекол, афирмација на некој на одредени политички субјекти. Тука е најголемиот проблем. Зошто сега ние внатре сами си ги пуштаме овие теми? Дали реално постои нешто такво како што вели Чупецка, треба да се превенира, да се предупреди, за... да се антиципира можност? Обид за политичка анимација. Значи, кога сте вие во опозиција, сакате да анимирате одредена популација. И за жал, и по 30 години, кај најголем дел од партиите на етничките албанци, етничкиот момент е оној за кој што они сметат дека може да го анимира нивното гласачко тело. Така да не верувам дека од тоа ќе излезе што и да е, освен вакви најави. Да се навратиме, можеме од 91 година до сега да ги пратиме тие изјави. Она што се однесува до Бугарија. Во Бугарија има сега избори. Значи сега ќе бидат изборите. Се надевам дека по 7 или 8 пат ќе имаат политичка влада. Со таа политичка влада ќе можеме да седнеме и да видиме што можеме и што не можеме. Сега во овој предизборен период буквално сите го користат македонското прашање во Бугарија со цел да излечат некаков политички поем. Впрочем, тоа беше и намерата на самиот председател Радев, кој што, нели,
и онаа фамозна слика, фотографија со председателката Силјановска, каде што нели немаше воопшто ни македонско знаме, и така натаму, и сите они изјави кои што следеа потоа, и онаа декларација од Бугарското национално собрание, значи, или се обидуваат да ќарат на македонското прашање, или се обидуваат да не бидат изолирани во однос на и поради своите ставови, со тоа да изгубат на изборите. Нешто слично што се случуваше во Грција, каде што проблемот со името произлезе од Самарас на времето, 1991-1992, и после едноставно стана толку токсично и за самата грчка политика, да они или се обидуваат да го избегнат, или кога имаше нешто поврзано со Македонија, сакале некеле сите мора да остварат одреден консензус. Тоа слично се случи во Бугарија. Како настана проблемот? Со тоа што Каракачанов, како тогашен мал коалицијски партнер на Борисов, мислеше дека ќе успее да спаси својата партија од пропаѓање, му наметна на Борисов да го направи тоа што го направи, односно да се погази оној договор за добро соседство. Добре, тоа не му тоа е долгорочна стратегија на Бугарија. Тоа не му помогна на Каракачанов. Не, мислам дека немаше Бугарија да прави проблем сега, можеше да прави Бугарија најверојатно потоцна одредени проблеми, но друго е веќе која ќе започне преговори. Тоа не рече дека сега ќе прават проблеми. Не го спаси тоа Каракачанов од политичкото ништавило во кое што се најде, значи он веќе не е релевантна политичка фигура, но за жал остана тоа како одреден проблем кој што ги обременува односите. Доколку се создаде политичка влада во Бугарија, доколку во меѓувреме се обиде да се направи некаков национален консензус овде, сметам дека може да се постигне одреден напредок кој што од една страна ќе значи започнување на преговорите и да речеме прифаќање на односно внесување на бугарите во устав, но од друга страна ќе значи и одредени отстапки или постапки од страна на бугарската држава кое што не мора да биде поврзано со преговарачката рамка, а кое што ќе значат и од таа страна добра воља. Затоа што до сега само од македонската страна се бараше добра воља, додека од бугарската страна видовме само стартните позиции на Бугарија, додека само што е сега дека има голема разлика. Не гледам дека има голема разлика. Ама како нема влага да одредена за јазикот што зборуваат дека може диалект, да, ама не, тоа се класични преговарачки позиции, трнуваш максималистички, да, за да кажеш после дека еве не сум ја на моите, а сум добил многу повеќе. Не може да прифатиш и да очекуваш дека некоја друга држава ќе ти ги ревидира твоите учебници и ќе одобрува твои учебници. Не можеш, едноставно ти си суверен, не можам јас на моето дете тоа што сакам да го учам историја, значи, да треба да ми го одобри Каракачанов или Борисов во Бугарија. Тоа е неприфатливо. Значи, за бугарите тоа се разбира уставот дека е неприфатливо, само што тоа не е случајот во асоцираш на протоколите. Во конкретни случај друго сакам да нагласам. Тоа е од второстепен ефект од целата атмосфера. Еве, хипотетички. Дозволиме да довршам само. Ајде, после јас. Дозволиме да довршам. Ајде. Зборуваш за националниот консенсус со кој што 100% сум сложна дека е насушно потребен. Добра. Во тој контекст, доколку се избоксува и успешно страсбуршките кейсови да бидат ефектуирани, нема човек тука што ќе рече не е добро. Сите мислам дека ќе го подржат. Нема. Дали на тоа мислиш кога зборуваш за национален консенсус? Тоа е само еден пример. Бидејќи проблем имаме друг тука. Види. Бугарите во завчера донесоа декларација во која што се ставија гаранции дека нема што више со нас од работа. Да едно гласно додека ние тука се караме. Која влада ние ќе чекаме ако они имаат веќе документ врз основа на кој никој понатаму нема може да го суспендира. Што ќе чекаме ние? Каква влада нова? А ние можевме да си донесеме таков документ? Па донесовме ние еден таков документ. Со сите? Кој го што го прифатија? Каков документ сме донеле? Декларацијата што ја донесовме и плюс имаме уште нешто. Ние имаме заклучоци. Пред да подпише Ковачевски, дали цела опозиција и цел народ на улица му велеше, него подпишува ова. Тоа значи, тоа е некакво унисонос. Не. Он постапи спротивно од волјата на најголем дел граѓаните. Тука, она што го говорам ја,
Сакам да кажам дека не мора да се промени преговарачката рамка, затоа што цело време кога говориме за преговори, ама се дозволи. Значи не мора да се промени преговарачката рамка за да се покаже геса добра волја. Има 17 пресуди од Страсбург против бугарската држава. Зашто не ги имплементираат? Зашто? Е па зашто не ги имплементираат? Па не знам зашто, зашто не ги имплементираат? Па ја тоа ти велам. Значи не може Македонија да излезе со став, заеднички став, пред ТЕУ да кажат, добро, еве не можела да се промене преговорачката на. Нека ги имплементираат овие. Нека дозволат регистрација на македонски издружение во Бугарија. Со тоа ќе ни покажат дека они не... Да, абсолютно се па не можеме да идеме со тој наратив. Можеме ли? Ама тој наратив не можеме да го внесеме во... Значи, ние зборуваме за, за принципијелна позиција, која што принципи... е легитимна и сите мислиме дека да така треба, а друга е фактичката правна ситуација во договорот со ЕУ за преговарачката рамка. Окей. Тоа не може да биде внесено ама, сега. Ама окей, зашто не може да биде внесено? Како ќе се да биде внесено? Па во преговарачката да внесен... рамка. Ма не треба да биде внесено преговарачката рамка. А како? И па како? Ведь само бугарската држава треба да го прифати тоа. Нема врска тоа со преговарачка рамка и со преговори. Тоа е бона фиде кој што ќе покаже на македонската страна дека и бугарите сакаат некаков консензус. И на тој начин ќе може да излезе Мицковски и заедно со сите да каже: еве добар гест, ние ќе ги внесеме, ќе гласаме па за внес на Бугарија. Дај Боже тоа да се деси. Е, па јас што ти кажувам? Не, бидејќи не те сватив за нацио, не те разбрав во кој обсек... Добро, чего... консензус, бара консенсусот... на маса, вечерва постигнахме. Не, не, видете, ние имаме различни светогледи, ама тоа не значи... Еве ти, дека, пример, не, еве ти пример како може без дека, промена на преговарачка тоа рамка... Тоа ја сам дека без проблем секој ќе го прифати. А зашто не настапиме сите со таков став и не се отиде во ЕУ и да се каже, еве ви, дечки, излез. Затоа што ЕУ, односно Бугарија, вика, бе, види, имаме преговарачка рамка, не може да се менува, треба да се менуваат кај сите 27 држави членки. Во ред, ова не е дел од преговарачката рамка, така? Да. Е, па зашто сега ли беше делегацијата, така? Зошто не го предложило тоа? Види, јас она што можам да го кажам е како мој значи, предлог. Значи сега тоа може да го направи што, само владата. Што прави политиката и како прави политиката? Опозицијата сигурно ќе подржи. Ние можеме само да дадеме некој предлог, ние можеме само да помогнеме со наши размислувања. А се разбира дека политичките елити, тука намерно не говорам само владата, затоа што сметам дека треба да има консензус, политичките елити се тие кои што се одговорни да најдат решение за граѓаните. Да, не точно. Не точно, ме бираа мене на избори. Така е. Така, дали, така на некој, добро, дали на некој начин може да помогне или да одмогне, може би, ова што го предлага Орбан, не го знаеме која е содржината на предлогот, за со Бугарија да се најде решение. Што Бугарите го откача експресно утре. Добро, имате информации што е предлогот? Па предлогот е да го медира спорот. Добро, со што? Они рекоа дека имаат многу конкретен предлог. За претпоставувам не мислеа дека имаме многу конкретно да го не знам што предлага, а во секој случај знам што му е интересот. Мислам, он го кажува јавно, не дека јас имам некакви не знам какви информации. Си кажа што му се интересите. Има ли некаков начин Унгарија како... И тоа се негови интереси. Колку ни е нас пријател Орбан, јас се сумневам, особено после поддршката на неговиот амбасадор во Корепер за откочувањето. Значи, тој си има свој интереси. Негови лични агенди си има, негова политика, и тоа си е легитимно. Секоја држава си има свој интереси. Дали не е он вистински пријател? Се сумневам. Ај вака да ве прашам сега. Ама не ме прошувате, не имате соговорник, зашто да се концентрирате. Па, зашо вие ми поставувате прашања, па така динамиката на лаж. Водител од прашање, еве, двајцата ве прашувам, двајцата ве прашувам. Или поставувам прашање. Ето, така е најдобро. Може вака, да поставам едно прашање. Повелете. Немате пари, хипотетички, немате пари, домашна атмосфера, займите од првиот комшија 1000 евра. Ви треба нешто да поправите. Дојде третиот комшија и тој нема пари. И му ги давате париве и вика ми требаат пари, му ги давате парите на третиот кумшија, ама сега ова ќе ви кажам банализирање, исто како што вие ми кажате дека банализирате. Со помала камата него што треба да вратите како и првиот. Има логика тоа? Зошто би го правил тоа? Што удобно? Значи мора да има нешто плюс, кое што сакам да кажам, не сакав малце да го банализирам за да ја, за да биде подинамично. Поентата ми е дека тој си ги штити неговите интереси, политички и финансиски, сега и со операторот, значи тоа си е легитимно негово право.
Ние колку ќе се залетаме у таа приказна, тоа е наша одговорност и наша интелигенција. Конкретно одговорност е на премиерот. Колку ќе влезе во таа игранка. Имаше и плюс проблеми со, значи, оправдани беа забелешките за вон институционалното договарање на тој кредит. Проимаше забелешки за условите. Постојат сомнежи дека распределбата на средствата ќе биде. Добро, вие сте против ова, малце да убрзаме. Абе, како да убрзаме, аз така зборувам, ајте седни Минатиот заем поголем Македонија што го взема, околу 400 милиони евра, беше со каматна стапка од 7%. Го взема минатата влада. Сега, ако не се лажам, каматната стапка на овие пари е околу 3%. Ако не се лажам. Не, големата слика, искрено да ви кажам, ме интересира, дека не ни е искрен пријател Унгарија. Унгарија, ја до сега искрено не сум, немам никаков аргумент кој што би го посочил, а со кој што би се подкрепила таа теза дека не ни е искрен пријател. Унгарија не поддржува, Унгарија дел од Европската Унија, Унгарија ќе биде председавач сега на ЕУ. Добиваме кредит со одлична, многу поволна каматна стапка, пари кои што требаат и кои што се надевам ќе се искористат за развој, како што беа најавите, така да навистина немам причина зошто би се сомневал дека Унгарија не ни е пријател. Ние видовме од каде произлегуваат македонските проблеми во изминативе 30 години. Прво произлегуваат од Грција, па сега произлегуваат од Бугарија. Ние не сме имале проблем ниту од Унгарија, ниту од Полска, ниту од Чешка, ниту од Словачка како дел од таа вишеградска група. Напротив, најголемата подршка за Македонија во овие години доаѓа токму од тие 4 држави од така наречената вишеградска група. И навистина немам причина зошто ви се сомнева. Дури професорката вика дека вели дека немам аргумент, тоа си го прават за свои интереси. Немам аргумент, види, доколку своите интереси се поклопуваат со нашите интереси, сите сме среќни. Сакам да кажам, од вишеградската група до сега барем јас немам забележано, поправете ме ако грешам, но мислам дека не грешам. Ниту една од четирите држави членки за вишеградската група нема направено ниту најмал чекор кој што ќе биде во контра македонските интереси. Напротив, во многу случаи они и не поддржуваат. Ви текнува која беше она со Кирил и Методи ситуацијата, Чешка и Словачка ставија вето на. Добро, ма Кирил и Методи ги имат и тие во нивниот тустав. Но тоа е во наша кори. Затоа ви велам, доколку нивните интереси се поклопуваат со нашите, ние немаме никако проблем. А до сега, очигледно дека од вишеградската група ние може да очекуваме и дополнителна помош и тие ни се едни од најголемите пријатели во самата Европска унија, заедно со, да кажеме, не знам, Словенија и Хрватска, како нели делот, оние од држави кои што се тој бивши југословенски простор. И ние тука треба, ние треба да се обидуваме да бараме секаде пријатели, а таму каде што ги имаме, да ги зацврстиме тие пријателства. Затоа што пак ја повторам, очигледно дека во ЕУ ние за разлика од Хрватска, која што позади својот греб имаше мокната Германија, да застане и буквално да е истурка за и Хрватска да стане дел од Европската Унија, ние немаме ниту едно од тие поголеми сили, особено од кога излезе Британија, нели, 2016 година, која што ќе застане. Германија во принцип не поддржува, но знаете како? Едно е некој да те подржи декларативно, а друго е да го стави во свој суштествен национален интерес твоето подржување, нели, како што тоа беше случајот со Крајот. Проблем со Унгарија, знаеме сите, и либерализмот. И сега, не само добро, и тука многу, се, да. Многу широка тема. Професорке, вие сте дел на некоја историска комисија? Не сум од историска комисија, туку комисијата која што во која што учествував со моите стручна експертиза се однесува на археолошки, образовни, историски прашања. И работеше исклучиво под критериумите на УНЕСКО и Совет на Европа. Добро, тоа беше за комисијата за со Грција, така? Да. Добро, што сработевте? Еве, може да си го препишете ваша заслуга да слушнате градачите. Па, имаше доста работа тука и како во сите такви комисии, имаше доста предизвици.
кој што успешно ги надминавме. Кој, например? Па, овластен за тоа да зборува е председателот на нашата комисија, тоа е Виктор Габер. Добро, меѓутоа... И деликатноста на темите не ми дозволува сега, степенот на, нели, на конфиденциалноста не ми дозволува сега, не сме продале државата, нити името, нити идентитетот, све сме направиле во духот на пријателски односи, во духот на градење на идни генерации. Доброто, за доброто се... за Македонија, предпоставам дека работите. За најдоброто за Македонија. Добро. Еве сега како човек што бил во такви комисии, пак ќе кажам подготвувајќи се за емисијата и гледајќи на вашиот Facebook профил, ми падна во очи тоа што да речеме го честитате делот на бошњаците, што е за почит, меѓутоа денот на независноста на Македонија не сте го честитале. Како или илинде, или а денот на независноста го честитавте со турски чај и фотографија, а илинде не го честитавте никако, го прескокнавте. Зошто? Мајка ми имаше карцином и бев зафатена со тоа. Добро, ок. Меѓутоа ја ние ги немаме тие информации, мислам дека се тоа се еве вака еве ако толку ви интересира така. Не, не ме интересира, меѓутоа зборуваме како човек, како интелектуалец, што има политички став, мислам дека имав некои други приоритети во семејството, морав да се посветам на тоа. Така, и на детето не може честитав роденденот и така. Добро, во ред. Колку може снимале сите такви предизвици во животот, се надевам дека сеќа се заврши и како што надевам, да. Како што треба. Изминати јов период и тоа што ќе следува е во фокусот некако ни стигни беше Уставниот суд и одлуките кои што ги донесе, меѓутои тие што ќе треба да ги донесе наредниот период. Како сега Уставниот суд може да ја обликува со своите одлуки секако политичката сцена во Македонија изминати јов период? Пред се зборувам за закона за употреба на јазиците, ега за балансирот веќе гледаме има некаков резултат. Гледате. Уставниот суд треба да делува во согласно со правото и со уставот. Ако делува така, тогаш нема никој право да се меша. Значи, доколку Уставниот суд донесе нека одлука и таа одлука ја образложи зошто е така донесена, со аргументи се разбира, ја мислам дека нема што ние да го политизираме тоа. Доколку се донесе некоја одлука која што не е подкрепена со аргументи, тогаш имаме ние проблем. Иако нели одлуките на Уставен суд не се коментираат, ја не би сакал да ги коментирам. Добро е, каква е била одлука на Уставниот суд? Дело од интелектуална јавност вели дека е погрешно тоа што се вели дека не треба да се коментира. Не, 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 вака, вака, видете. Тоа е друго, да. Уставниот суд може да донесе одлука. Таа одлука од која ќе ја донесе, ние може да говориме дали е добра или е лоша. Но тоа ние можеме да говориме ако ја земеме таа одлука како дел од правото и потоа ние коментираме дали таа ќе има добро, лошо, вакво или онакво влијание. Она што е најзначено е релевантноста на Уставниот суд. За да има релевантност Уставниот суд, секоја одлука што ќе ја донесе треба да подкрепи со тие правни норми. Доколку тие правни норми од кој што произлегува таа одлука се разбира. Доколку тие правни норми се во согласност со таа одлука, никој нити ќе помисли тоа да го политизира. И тоа беше и самата намена на тоа беше, ама тоа беше самата на тоа, знаете зашто е проблем? Затоа што многу пати, многу често Уставниот суд многу работи ги држеше во фиока премногу долго време. Значени работи кои што беа држени во фиока. Излези, донесе одлука, образложи ја таа одлука. Доколку ти имаш правни нормативи, дека таа одлука се носи заради тоа, тоа и тоа, немаш никаков проблем. Да, професор Кисло, до прашање за вас. Па што мислам за балансирците, да, сите зборувам, знаеме. Не, зборуваме генерално за одлуките сега на Уставен суд. Да, видиме, ова беше за одлука, ја не споменам ни балансер, ни... Така, а иначе така, може да коментирам и за едно, и за друго, и за трето. Јас како што разбрав за балансирот. Не, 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 ова е генерално беше. Или за законот за употреба на јазиците, да речам. Да, да, добро, и има да спорни членови, значи вистина има и субстантивно спорен и спорен од аспект на ова на примена, меѓутоа судот верувам ги консултира сите сугестии од Венецијанската комисија, кој што се нели наша репер и целосно се сумна линија на тоа дека треба да почекаме да видиме што ќе одлучат, па потоа да се однесуваме согласно на таа динамика. Ако се сеќавате, пред да се донесе тој закон за јазици... Нисле, че време тај... Да, пред да се донесе законот за јазици, тогаш целата скоро правна фила излезе и кажа одлуките на Венецијанската комисија треба да се донесе, односно да се земат во предвид пред да се донесе законот. За жал, законот се донесе... Да.
И тука веќе имате. Ви благодарам и на двецата во чистото вечерашна емисија. Толку, да, ви кажам дека брзо ќе помине времето. Та, многу ми е драго што успеавте и покрај тоа што имавте спротиставени мислења, сепак за едно прашање најдовте консенсус. Може и политичарите ќе треба да го земат примерот од нас. А уште еднаш да посакам најдобро здравје, најискрено за вашиот родител и да бидете силни, почитувани. Ви благодарам и вас за што бевте дел и вие од само вистина. Се гледаме утре.